Денес пензионерите во ресторанот Ваго на предновогодишно дружење. Организатор Здружението на пензионери Штип, а присутни претставници од здруженијата на пензионери од целата земја. Ние денес, 23-ти, почнуваме прославата на новогодишните празници и божиќните. Така што после тоа ќе ги проследиме со нашите внуци од детската градинка Вера Цирвири и децата со посебни потреби. Како што гледате, луѓето од трета доба почнаа со новогодишните и божиќните празнувања. Здружението на пензионери Штип на најуспешните свои членови во 2017 година им додели благодарници. Шахистите со извонредни резултати на сите спортски натпревари, но благодарници и за пеачката група Ленка Пингова, која штипските пензионери ги претставуваше и во земјата и на меѓународниот фестивал за песни и игри во Љубљана, Словенија. Панче Захариев, републички првак во шах, освоени сите места во шах, успешна 2017 година и како клуб со шах од пензионерите и како поединец. Па, као поединец бил сум младински првак, сениорски првак и сега пензионерски шампиони. Штета што во Штип нема више шаховски клуб и да пренесеме нашето знаење на младите деца. Ваквите средби пензионерите ги прават посебно среќни. Овде се видуваат повторно, разменуваат мислења, а и се дружат. Овие дружби се многу позитивни и ни ја прават поубава смислата на овај дел од животот, од Кичево сме ние. Од Кичево, посебно поканети сме од Здружението Штипско како пријатели од западниот дел, само ние сме. И толкав пат поминавме само да се дружиме и да поминеме убаво со штипјани тука. Тука се дружиме, се видуваме, веко дојде тако да поретко се среќаваме, да ова се најдобрите прилики да се видиме, да се познаеме и така. Инаку, Здружението на пензионери Штип 2017 година ја одбележи со низа успешни активности. Продолжуваат активностите и во 2018 година, а во очи на новогодишните празници пензионерите ќе доделуваат и пакетчиња на најмладите.